Извршниот директор на Косовската енергетска корпорација најави дека наскоро ќе биде објавен тендер за продажба на јаглена, дека меѓу оние што пројавиле интерес за купување е енергетската корпорација на Северна Македонија и СМ. Досега постоеле преговори меѓу корпорациите на двете земји за размена на јаглен и електрична енергија, но дека нема конкретни договори.